може да ме убеди никој дека не е потребно на младите луѓе да им пружиме соодветни аргументирани факти во текот на образованието, кога општеството се уште се соочува со вакви сериозни проблеми кои водат кон смрт на граѓаните. Сексуално образование треба да има, затоа што не можеме да зборуваме за квалитетно образование кое што не се однесува и не го вклучува емоционалниот развој на децата во основното образование. Проблемот повише стои на тоа што наставниците по биологија уште имаат предрасуди кои што произлегуваат сигурно од семената култура, како да кажеме, која уште е патриархална кај нас и кои што не се слободни овие табу теми да ги зборуваат со учениците, мислејќи дека тие не се доволно изрели да ги сфаќаат. Важно е многу да се воведе овој концепт затоа што луѓето уште од најмала возраст треба да препознаваат кога има сексуално вознемирување или насилство, за да не сведочиме на моменти на силувања, па дури тогаш да се освестиме каде да одиме како општество или тогаш да го дигнеме гласот и да протестираме. Имаме добра волја, покажуваме поддршка, меѓутоа и ја препознаваме значајноста на позитивните придобивки од сексуалната едукација. Многу често го користиме зборот срам и преку тој збор се трудиме да инхибираме однесувања со кои не се согласуваме. Меѓутоа, забораваме дека во тој момент ние инхибираме и комуникација. Тие што значи се спротивставуваат на сексуалната едукација, забораваа дека сексуалната едукација не е само за физичкото. Туку се работи и за емоционалната страна. Нашето општество во тој период беше изложено и уште е на бројни дезинформации, на ширење на бројни лаги. И оно што мислам дека сите сме свесни и мора да сме свесни, дека тоа не беа, да речам, некакви обиди на поединци, туку беше добро организирана акција и дека тука е клучната наша битка. Јас често зборувам за лажните вести кои водат кон говор на омраза, а говорот кон омраза, кон насилство од омраза. Институциите, пред се Министерството за внатрешни работи и обвинителството, на вистина мора сериозно да реагираат на говорот на омраза и соодветно да го санкционираат, бидејќи на вистина е огромна штета по обштеството. Фактот дека голем дел од јавноста поверува на сите дезинформации и тоа го гледаме секојдневно, дека многу лесно продираат лагите, манипулациите, дезинформациите, зборува дека на вистина уште многу треба да работиме на едукација и на кревање на јавната свест. Ние како возрасни имаме должност кон најмладите да бидеме тие ментори и водачи што можеби ние не сме ги имале.